Во јануарските сметки за струја нема да го има надоместокот за пристап до мрежа од 200 денари, информира првиот човек на регулаторната комисија за енергетика Марко Бислимовски. Ова доаѓа по реакциите зошто надоместокот бил вклучен во декемвриските сметки, иако законски тој треба да почне да се применува од 1 јануари. Бислимовски посочува дека Електродистрибуција постапила согласно наредбите на регулаторна и нема направено грешка, бидејќи има период на потрошувачки отчитување на декемвриските сметки во јануари. Остапката за плаќањето на давачката, според Бислимовски, се прави за да се отстранат сомнежите на граѓаните дека некој со ова би профитирал. Во самите сметки веќе има потрошувачка која што се однесува и на јануари. И поради тоа го ставиле, значи не сгрешиле, и од тие причини со Електродистрибуција која што веќе ги испратила тие фактури, кои што не се направени спротивно на нашите одлуки, но за да ја зголемиме довербата кај потрошувачите и да не се шират фами дека на некого се дозволува екстра профит, во јануарските сметки ќе го нема надоместокот за пристап кон мрежа од 200 денари. Покрај реакциите на граѓаните околу оваа давачка, периодов имаше и поплаки околу високите сметки за електрична енергија. Од регулаторна велат дека до нив имаат пристигнато околу 15 представки, а апелираат граѓаните да искористат можноста за самоотчитување на бројлата. Апелираме граѓаните да го искористат, да искористат можноста за самоотчитување. Тоа го имаме воведено пред неколку години. Таа состојба на бројлото кое што ќе отчита граѓанинот е задолжителна за ЕВН да ја имплементира во нивните сметки. Бислимовски објаснува дека доколку некој има поплаки во однос на сметката за електрична енергија, прво треба да поднесе представка до ЕВН Хоум, а доколку оттаму биде одбиен, тогаш се поднесува приговор до регулаторната комисија за енергетика, како второстепен орган во таа постапка.